Здраво Мухарем, добродојавте во Македонија, како се осеќате? А како во роден крај. Само што настапувавте на 46-тиот јубилеен настап на Румскиот бал, какво значење има тоа за вас? Добро. Посебно е. Публиката е фантастична. Мислам дека е и организацијата на ниво. Секоја година се на повисоко ниво. Значи секоја година ескалира организацијата. Така е. Се гледа од луѓето дека се многу задоволни и доаѓаат од разни страни. Како започна вашиот музички пат и кога свативте дека музиката е вашиот животен повик? Тоа има 60 и колку години од како пројде, од како почнав. Значи, од како се родив, животот ми го покажа патот и се знаеше со што ќе се бавам. С кого разговарате моментално? Ја морав да се јавам. Во прашање е председателот на оснимачот на првиот универзитет, Европски, Амерички универзитет во Скопје и сега постанавме ние големи пријатели. Се работи за тоа дека јас и со универзитетот во Скопје заедно ќе делиме најмалце 5 до 10 стипендии на ромите за да учат, да се едуцират понатаму. Тоа председателот се на телефон се јави за тоа. Каде ќе можат ромите да бидат известени за тие стипендии? Све иде по план. Запознати се веќе сите и се оди кон тоа да се реализира. Официјално онлайн ќе објавиме на вебсајтот. На вебсајте. Све ќе биде нормално, да. Голем поздрав од председателот. Поздрав и за него. Сефер се вика Цаневски. Да. Поздрав за Сефер. А кои беа вашите најголеми музички влијанија во младоста? Патот беше трасиран и моето беше само да се подготвам и да ја реализирам работата на судбината. Судбината сакаше 60 години да бидам познат со многу песни, затоа што прв пат кога се појавив во Белград, одма 68 година со Црна коса Хатиже, одма се знаеше дека постанав голема звезда и од тогаш се водам рачун да биде онака како што треба и патот на Мухарем Сербезовски се знае веќе. Ја негувам таа култура да остане све на ниво, еве видовте и вие сами. Каде год се наоѓам, ова е све, значи, честитки и се доградувам. Се повеќе и повеќе. А како изгледаше музичката сцена во времето кога вие започнувавте? Луѓето беа многу другачи. Сега јас се адаптирам на секоја генерација. Меѓутоа, генерациите се разликуваат во почетокот и средината и крајот и во желбите на животот. Али кога е во прашање музиката на Мухарем Сербезовски, истите песни ги варат. Значи генерации како 3-4 генерации има кои ме пратат и пример на младите ќе ми приде некоја девојка или некој момак од 15-16 години, ги бара старите песни, ги рецитира све и онда им ги прашуваме од дедо ми остана, вика, од татко ми, значи тоа наследство и јас морам тоа да го акцептирам и тоа ме држи. Која песна е омилена на вашите фанови и која песна навеќе ја бара да изведувате? Кога ќе кажам, и тука е исто, кога ќе кажам која песна да ја отпеам, одеднаш слушам 15 песни. Не знаам која. Дали за венчаним столом, дали сине мој, дали ти си тужа жена,
дали цигани друмови, или пробудите моја душу, рамо, рамо, многу песни. Сите се големи хитови, а најголем хит е, морам да бидам малце нескромен, Мухарем Сербезовски, зашто јас ги створив сите тие и пазам да бидам непосреден соговорник со луѓето, со сите генерации и затоа постојам уште. Таа е најдрага и ваша песна, или? Не постои драга песна. Драга песна е луѓето што сакат, а ги има многу. Колку ромската култура и традиција влијаа врз вашата музика? Ромите се посебни луѓе со посебни прохтеви, се знаат, богати се нивните прохтеви, меѓутоа сиромашна е нивната прошлост. И тоа мора човекот да комплетира, да знае со кого зборува и дека они се, ова немојте да гледате, и постои кај ромите сјај и беда. Ова е што го гледате, све сјај. А илјади луѓе се живеат во друга сфера и мораш да се адаптираш и на овакви луѓе, а поготово на оние кои едва составуваат крај со крај, а едни од тие сум бил и јас. Тоа не можеме да заборавиме. И за крај, каква порака сакате да испратите преку вашите песни? Тоа го знаат веќе. Слушателите го знаат. Кога сум јас, они знаат дека ја отварам душата и срцето го отварам. Им децении се во прашање. Првата песна Црнокоса Хатиже се појави 68 година. Сега сме, кој е? 2026. Тоа е да помножиш, тоа е еден век, да. И која е тајната на тој успех? Се адаптираш. Се усавршуваш и на сите генерации пресрет е исто. Многу голема и тешка носивост е, меѓутоа со помош на луѓето успееме со помош на Господ.